Ракеме во студиото на емисијата Македонија на утро и ова утро голема чест ние да ви ги представиме градоначалникот на Општина Центар, Горан Герасимовски и Васко Кичевски, директорот на Паркинзи Општина Центар. Добро утро и добро дојдовте во нашето студио. Добро утро, благодариме на поканата. Добро утро. На почетокот ќе почнеме со лицето на една општина. Можеби објектите се најграндиозните здања, меѓутоа сите ние чекориме по улиците, па погледот ни е многу често свртен надолу и улиците се првото нешто со кое се среќаваме во рамките на една општина. Завршува реконструкцијата на најцентарската улица, Орценков. Почнуваме тоа и што го ветувавме, а тоа е хигиена, паркирање и урбанизам. Улицата, поточно за Орце Николов, е во завршна фаза. Искрено, од самиот почеток правам огромен притисок да што поврзо и се заврши истата. Планираме да до крајот на годината ја завршиме. И во план се и две нови улици, тоа е Мирослав Крлежа, која што ја ветувавме и ќе биде пешачка зона, и улицата Ленинова. Освен тоа што се прави реконструкција на улиците, сигурно е дека голема концентрација ќе биде или големо внимание ќе се концентрира на хигиената на улиците. Секако дека да. Изминативе две недели од кога и сум во општината. Имавме неколку состаноци во делот на хигиената, во делот на урбанизмот, поточно во делот на хигиена и паркирањето секако. Посебно во делот на хигиената, појачуваме и со хигиеничари, планираме нели нов сектор, она што го говоревме изминатите месеци, дека во предпријатието Паркинзи на Општина Центар се планира отварање на нов сектор. Ќе отпочнеме со функционална анализа, за да ги видиме потребите како истиот да изгледа, да го креираме. И сите оние хигиеничари кои што досега беа без никаков стаж, ќе гледаме да тој проблем го затвориме и истите ги префрлиме во јавното предпријатие Паркинзи на Општина Центар. Меѓувреме, тука и продолжуваме во делот на хигиената, многу поголема грижа од предходно. Планирана е во сабота да имаме акција за чистење на сите 8 училишта, ги повикавме од директорките, наставничките, како и родителите и дечињата. Во главно ќе се вклучиме и ние како општина, вработените во јавното предпријатие на Паркинзи на Општина Центар, како и хигиеничарите кои што се вработени во самото општина. Јапонска стратегија, самите да си го исчистиме ѓубрето кое го создаваме и невладините организации, да, сите да не се приклучат во оваа акција. Или да му покажеме на оној кој што го прави ѓубрето како треба да се исчисти. Целта ни е да од децата ги учиме од мали нозе да стекнуваат позитивни навики. Директоре, зборувавме за со градоначалникот за проширување на дејноста на предпријатието кое го водите вие, а тоа е нова комунална дејност, односно вработување на оние сезонски хигиеничари, да ги наречеме, на општинските улици, кои што се грижат за хигиената. До кога се планира да се среди сето тоа и со каква динамика ќе се одвива? Добро, се работи за комплексна операција. Не е само да ги преземеме хигиеничарите од општината да бидат вработени во паркинзи на Општинскиот центар. Целта нели е многу поголема, да го подигнеме нивото на хигиената на целата територија Општина Центар. За таа цел ќе ни биде потребна механизација, која што дел е земена, дел дополнително ќе ја земеме. Потребно е целосно реструктурирање на начинот на функционирање на самите хигиеничари. Се со цел да го добиеме на што го сакаме, а тоа е сите ние да живееме во еден почист центар. Процесот ќе трае неколку месеци. И прво е функционалната анализа, потоа е целиот оној процес на преземање, огласи и така натака и така натака. Све тоа, мислам дека до средината на годината ќе биде завршено. Јас градоначалникот сака утре. Може и вчера. Да. И постојано разговараме за таа тема, но сепак е процес. Не е така едноставно све тоа да се заврши. Голема операција, иако на видум изгледа само од преземање на хигиеничарите, но таа постапка ќе потрае неколку месеци. Добро, притисокот доаѓа одвнатре, се сака да им се прво да им се регулира стажот на луѓето, а потоа и нели општината да биде пример за сите останати, како што и треба да биде срцето на градот. Па центар е тоа, ние ако не бидеме пример, нема кој да биде пример. Јас секогаш сум велел дека
сите нови иновативни решенија почнуваат од центар, потоа сите други ги копираат и тоа сме навикнати и затоа мислам дека и овој пат ќе бидеме примери, понатака сите други општини ќе го преземат тоа. Добро е да продолжи така. Да, добре, да, добре. Да. Тој тренд да продолжи. Градоначалник, освен тоа што ќе се воведе новиот сектор во рамките на или ќе заживее новиот сектор во рамките на комуналното предпријатие, најавувате и субвенции за кровови и за лифтови кои што ќе бидат субвенции кои што ќе бидат одговорна помош за граѓаните на општина центар, каде што мора да признаем и покрај тоа што се гради во центар, сепак има згради кои што имаат стари кровови и стари лифтови. Ќе бидат голема помош, ќе бидат овие средства. Секако дека да, меѓу првите документи кои што ги потпишав од кога седнав во градоначалничкото столче, се 8-те стипендии на дечињата од семејства со социјален ризик. Потоа ги потпишавме овие 35.000 евра кои што беа наменети за кровови и лифтови. Ке продолжиме со поголемо темпо во наредниот период, во инвестирање во делот, помагање во делот на санирање на крововите и лифтовите, како и за фасадите, кои што се еден од проблемите. И за истото имаме предвид и стратегија, како и за тоа ке субвенционираме во текот на следните години. Исто така подпишани се и еднократна помош, ја потпишав еднократната помош за новороденчињата, околу 100 дечиња. За социјалните сегменти и аспекти ќе зборуваме малку подоцна. Како оди процедурата за добивање субвенција за кровови, за фасади, за лифтови? Че има повик кој што го распишува самата општина, благовремено ќе бидат информирани и граѓаните со писма, со оние флаери кои што ќе ги доставиме, за да сите бидат информирани кога отпочнува самиот повик за можноста да поднесат документи. Истите се разгледуваат од страна на општината, се повикуваат луѓето да бидат сите документи целосни. По завршувањето на самата фаза, делот средствата ги покрива самата општина. Не трае долго процедурата. Не е комплексна, значи секој кој што ги исполнува условите може да аплицира за ова. Директоре, вака да не бидете на маргините. Уште еден проблем кој што е некако поврзан со комуналните проблеми, а тоа е со обраќајот низ општина центар кој што со наездата на луѓе кои што живеат во оваа општина, особено во делот кај Дебармало, имаме постои голем проблем со обраќајот и со паркингот. Се работили на ова. Сега гледаме ја реконструирате улицата Орце Николов, се намалуваат, се зголемуваат паркинг местата. Што се случува со овој момент? Добро, мене ако ме прашате, Дебармало не е најголем проблем. Бињаковец е поголем проблем. Добро, тоа е како еден дел, да, Бињаковец е ние се ги делиме, знаете, да. Како е, од различни сектори. Дебармало, мислам дека е стабилизиран, постабилизиран со обраќајот, со жал. Имаше неколку проекти за монтажна гаража која што беше планирана позади општината, тој проект се одложи. Повеќе градоначалникот ќе каже околу тие планот за тие монтажни гаражи каде тоа ќе се паркираат дополнителните коли кои што доаѓаат, нормално тука се кафулињата, тука се рестораните, гравитираат многу луѓе, не се само жителите. Така е. Наш приоритет се секој жителите прво. Морам да признам дека се што сме правеле изминативе години и што ќе правиме, приоритет ќе бидат жителите. Потоа, да, меѓутоа знаете, вие доаѓате на гости кај мене. Јас морам да имам приоритет кога доаѓате вие кај мене на гости. Јас морам да имам каде да паркирам возилото. И секогаш нормално и граѓаните треба да ги користат гаражите кои што ги имаат и да ги стават во функција, зашто делот зградите, од новите згради кои што се немаат функционални гаражи. Мора да ни помогнат. Не можеме сами цела Македонија да дојде да се паркира во Дебармало и ние да го решиме проблема. Тоа е невозможна мисија за било кого. Затоа ние сакаме и правиме реконструкција на Орце Николов, каде што имаме едно паметно решение, каде што ќе се гледат возилата кои се паркирани, каде што ќе се знае точно од колку часот се паркирани, кои возила се паркирани, бидејќи таа е резидентна улица, таа ќе биде наменета исклучиво за жителите кои што живеат таму. Останува многу мал дел, реално мал дел за паркирање на возила кои што доаѓаат во рестораните и кафолињата. И ќе мора да научиме да користиме алтернативен превоз. Мора да научиме да користиме автобус, мора да научиме да користиме повеќе такси, повеќе велосипеди. Скопје е тоа. Ние дополнителни улици да измислиме за Скопје не можеме. Паркингот кој што е планиран во Дебармало ќе се направи, но бројот на возилата, ако продолжи со ова темпо да се доаѓаат во општина центар,
ни тој паркинг нема да го реши проблемот. Затоа ние сите, граѓаните, секој еден од нас мора да научи дека мора да доаѓаме со велосипед, мора да доаѓаме и со такси, мора да користиме автобусите. Значи, мора да наоѓаме начин како не може секој со своја возило да доаѓа во центар и ние да го решиме проблемот на тоа. Невозможно е. Целосно се согласувам во овој дел дека мораме да ги менуваме навиките. Тоа беше следното прашање. Што повеќе пешачење, да се користи алтернативи за пешачење, да. Значи... Најавите воведување на пешачка зона. Тоа беше поврзано прашање кое се наметнува со претходново. Ке ограничите ли дел од улиците? Мирослав Крлежа, како што најавивме и претходно и сега потврдуваме дека почнува фазата на правење на самата улица и претварање во пешачка зона. Исто тоа говоревме и за Боемска, која што е малце покомплицирано решение, но сме отпочнуваме фазата да направиме ново сообраќајно решение, каде што и Боемска ќе затвориме. Ќе биде тоа што кажав, навиките мораме да ги менуваме, мораме да почнеме се движиме или пеш, или со велосипеди. Дополнително, прво центарци и нивните потреби, а после сите останати, тоа е многу нормално, мора да има каде да се паркираат прво жителите на центар, па сите оние што дополнително доаѓа. Планирани се оние неколку паркензи нови, но како што каже директорот, ако не ги менуваме навиките и ако и да ги направиме новите паркензи, повторно ќе имаме проблем и мораме да што поголем бројот улиците ги направиме резидентни за да бидат само за резидентите кои што живеат во тие дела. На таа територија, да. Споменавте паркензи, значи нови катна гаража, монтажни паркензи, уште еднаш само да им ги лоцираме локациите на граѓаните и кога сме кај градење да споменеме за таа сала која што многу му недостасува на центар, спортската сала. Прво за паркензите. Во делот на паркензите, како што ги лоциравме проблемите, Капиште, Збуњаковец, Девармало, кои што не се само тие, но се најударни, најпроблематични, приоритетни во овој период. Доставуваме кое што е спремено писмо барање, како што ветивме да градски паркинг го ослободи паркингот за потребите на нашите сожители во Капиштец. Моментално не ли има градски паркинг, додека не се направи катната гаража, која што планираме да ја продолжиме на улицата Народен фронт, градски паркинг да овозможи паркирање резидентно на станарите кои што живеат во тој дел од Капиштец. Дополнително, како и што ветувавме, нови паркензи во Буњаковец и нов паркинг на крајот на Орце Николовка и Пуин, кој што планираме следната нела да договоривме состанок со директорот да ги видиме можностите како тоа би отпочнал. Салата. Салата, да. Кратко и јасно, салата. Неколку состаноци со стручниот тим, односно со директорот и тренерите во клубот, а и со поранешниот градоначалник, кој што при срце му е и самиот клуб, а секако и на сите нас. Таму има едно спорна работа со тоа што делот, плацот кој што се наоѓа до самата сала е во судски лавиринти. Чекаме да се заврши истото, за да има можност да планираме како ќе ја реконструираме. Таа не е за реконструирање искрено, таа треба да се сруши, да се прави нова полека сала. Полека да се руши, полека да се полека, руши, затоа да, што има многу спомени. Да, има тоа. Секако дека да. Многу спомени и убави, и освоени титули и све останато, и попалека ќе се руши. Здравје Боже да се реши првично судски делот на плацот кој што се наоѓа до самата сала, за да имаме можност да ја реконструираме, односно да правиме нова центари сала. Центари работнички да добијат репрезентативен објект, како што заслужува. Сега, да. Најавувате нова урбана опрема во паркот Франкофонија и три нови пензионерски домови. Да, имаше еден проект каде што дечињата од повеќе училишта, односно сите 8 училишта учествуваа во истиот заедно со УСАИД и МОН. Пред некој ден имав и тешка задача да од тие три предлози избереме еден. Паркот Франкофонија нели е под ингеренција на општината. Ветивме, односно се договоривме со дечињата да ја смениме и урбаната опрема, вклучувајќи го и реконструкција на самото игралиште кое што се наоѓа во паркот и подобрување на зеленилото. Директоре, за вас, за крај, последно прашање во однос на собирањето на пластика во Општина Центар и рециклирањето. Има една ваква акција која што се спроведува, се спроведе, па дали се уште трае, каков е одговорот на граѓаните на оваа идеја?
До моментов имаме над 300 000 шишиња собрано од почетокот на проектот. Бројката, мислам дека драстично ќе се зголеми по пуштање на новите 11 нови повратни вендинг машини, односно пластикомати, со што го завршуваме проектот во на територија на Општина Центар. На овој начин ќе имаме 24 места на територија на Општина Центар, каде што ќе може да се рециклира пластиката. И ќе успееме, според мене, да започнеме на успешна приказна, која понатака се надевам дека ќе се шири на територија на целата, на сите општини во Македонија. Прво во Скопје, а потоа и во Македонија. До овој момент имаме околу 3000 лица од Општина Центар кои што се вклучија во проектот. Бројката е добра, јас очекував 5000 до крајот на годината. Значи, мислам дека ќе стигнеме до некој 3500 до крајот на годината, со што ќе успееме да се доближиме до планираната бројка. Крајната цел е 15000 семејства, 15000 луѓе да учествуваат во самиот процес на рециклирање, со што мислам дека бројката на рециклирани шишиња драстично и ќе се зголеми. Проектот има свој мани, како и секој друг. А жива материја, може да се менува, да се додава, да се одзима, да се... Ке треба една регулатива целосна, за да може да функционира секдека, потребно и државата да се вклучи, искрено кажано. Многу важно прашање е дека мора луѓето да се вклучат, да се свесни. Значи, каков е одговорот на граѓаните? Дали со насмевка го прават тоа? Дали се свесни што прават, дека прават добро за себе? Какви се вашите сондажи на оваа тема? Јас сум задоволен, како што кажав. Пред се им благодарам на сите кои што се вклучија во проектот, бидејќи овој проект без граѓаните не може да функционира. Ова е комуникација на општината со граѓаните, каде што секојдневно добиваме и поплаки, нели, не функционира апаратот, имало некое шише примало, некое шише не примало и така натака и така натака. И постојано го менуваме и го надградуваме системот. Чим имаме реакција од граѓаните, тоа значи дека ги користат самите апарати за повратните вендинг машини, со што можам да кажам дека е успешен проектот. И сум презадоволен на тоа што е една ваква работа, иновативна, почнуваме од центар повторно. Васко Кичевски, директорот на ПОЦ, гости ново утро во Македонија наутро, Горан Герасимовски, граначалникот на Општина Центар. Завршуваме со вас и со оној социјален аспект. Решивте дека треба да им се помогне на најмладите за новородинчињата, субвенционирање за децата кои што се одранливи социјални семејства. Да, продолжуваме со истите проекти, сите добри проекти кои што биле во минатото, ќе ги надоградуваме во иднина. Како што напоменав и на почетокот, меѓу првите документи, ако не и прв, беа стипендиите на 8 дечиња, дополнително и 95 еднократна помош за новороденчињата од 7000 денари. Благодариме ова утро што одвоивте време да бидете во емисијата Македонија наутро во Македонската телевизија. Ве чекаме повторно со нови достигнувања, со нови идеи да останете лидери во општинското функционирање во Македонија. Благодарам. Благодариме на поканата. Почитувани, тоа беа Васко Кичевски, директор на ПОЦ, Горан Герасимовски, градоначалникот на Општина Центар. Ние одиме со кратка понуда од она што го нудиме на програмата на Македонската телевизија, потоа се враќаме во студиото со следниот разговор.